Одбележани 104 години од најкрвавата битка на Балканот, Брегалничката. Во оваа битка од Втората балканска војна, војските на двете завојувани страни, бугарската и српската, се сретнале на реката Брегалница, каде на 30 јуни 1913-та водата поцрвенела од крвта на загинатите. Денес, 104 години подоцна, се испраќаат пораки на помирување и заедничка иднина, но со длабок поклон кон историјата и загубените животи. Ovo je za nas Srbe jako Ова за нас Србите е голем ден на сеќавање, но и голем ден на опомена, војните никогаш повеќе да не се повторат. Да живееме во мир, да градиме пријателски односи меѓу нашите два народи и да изградиме подобра иднина за нашите деца. Budućnost bude što bolja našoj deci. Bitke su se desile, ratovi su se završili. Битките се случиле, војните завршија. Сега биеме едни други битки, битки на пријателство. И јас морам да му заблагодарам на градоначалникот на Штип, здруженијата и граѓаните на Штип, кои го негуваат споменот како на своите, така и на српските жртви од војните во минатото. Neguju tradicije oslobodilačkih ratova Srbije. За градоначалникот Захариев, изградбата на спомен обележје претставува цивилизациски чин. Цивилизациски е со означувањето на местото каде се погребени 6000 војници на српската армија, да се стави една спомен плоча која ќе се не потсетува на тие денови во 1913 година. Многу добро што на плочата пишува дека спомен плочата е за сите загинати борци во Брегалничката битка. Ние направивме бар мал дел да вратиме во сеќавањето на сите во интерес на пријателството меѓу македонскиот и српскиот народ. Годишнината од битката на Брегалница се одбележи и во Македонска Каменица, каде српската заедница е во преговори за возобновување на спомен обележје на овој мрачен историски настан. Наоѓаме, значи, и како српска заедница и амбасадата на државата Србија, разбирање и соработка со локалната самоуправа од Македонска Каменица. Се планира во иднина, значи, санација на постоечкиот објект, кровната конструкција, олуците. Инаку на битката на Брегалница, според официјалните бројки, настрадале 16.600 српски и над 20.000 бугарски војници. Сепак, податокот дека бугарската војска била стационирана во Кочани, Радовиш, Штип и Струмица, а српската во Крива Паланка, Свети Николе и Велес, говори дека бројот на македонски жртви во оваа војна веројатно се брои во илјадници.